Презентација пред учениците на извидничкиот одред Ластовица од Кочани и неговите активности се одржа во Основното училиште Никола Карев, како дел од извидничката офанзива која што одговорните на извидничкиот одред ја најавија уште пред неколку месеци. Целта е да се анимираат учениците на возраст од 11 до 15 години, да станат активни членови на Ластовица и да се запознаат со работата на извидничкиот одред и извидништвото воопшто. Агендата на нашиот клуб, прво теоретска подготовка на учениците, потоа, еве, сега на 20-ти одиме првата теренска настава во атарот на селото Јастребник, а потоа оние што ќе решат вистински да се занимаваат со оваа работа, одат во извидничкиот центар во Охрид и во другите градови во Македонија, па оние најдобрите одат и на интернационални средби. Веќе една година, како бевме на првиот камп, како се занимаваме со извидништвото, но нашиот одред во нашиот град е во фаза на формирање и затоа имаме едни едукации или обуки сега низ школите за да придобиеме повеќе членови на извидништвото, на кој што можеме да кажеме дека извидништвото е многу добра работа, затоа што запознаваме многу нови пријателства и одиме на многу разни места и ја запознаваме природата. Затоа им препорачувам на сите кои што ја сакаат природата, да се запишат на извидници. Стефановски додаде дека задоволство е што има голема заинтересираност од учениците да учествуваат и да бидат членови на извидничкиот одред и додаде дека активностите околу презентирањето доцнат за околу два месеци поради недостигот од работни простории за подготовка и затоа им останува за изведување на активностите да ја користат природата. Промоција на одредот ќе се организира и во останатите училишта во Кочани.